Северна Македонија е демократска држава каде што генерално се почитуваат политичките слободи, оценија коизвестувачите за Македонија во Собранието на Советот на Европа. Сепак тие додаваат дека е потребно обединување за политичкиот услов на патот кон Унијата. Целосно ја поддржуваме кандидатурата на земјата за членство во Европската Унија и ги повикуваме сите политички партии да најдат компромис за спроведување на францускиот предлог со вклучување на бугарското етничко малцинство во уставот. Од друга страна, бугарските власти не попуштаат за условите. Бугарскиот претседател Румен Радев беше прашан дали по средбата со претседателот на Советот на Европската Унија Антонио Кошта е подготвен на отстапки какви што бара Македонија. Тој повика Македонија да не се вади на Бугарија ако не спроведува реформи од областа на владеењето на правото, на што доби одговор од лидерот на владеачката бугарска партија Бојко Борисов. Ние изобщо не говорим за отстъпки. Такава дума в моя речник спрямо Република Северна Македония не съществува. Аз разбирам напълно председателя на Европейския съвет, защото той иска интеграцията на Западните Балкани да бъде ускорена. Не съм го слушал. Вече спрях да ги слушам и той всеки ден казва нещо, което няма никакво значение на практика. Бугарската еврокомесарка Марија Габриел сепак истакна дека Брисел и Софија се залагаат за проширувањето на Унијата, но судејќи по изјавата, тие не се обврзуваат со рокови. Европа, наистина, без Западните Балкани не може да бъде тази Европа, която си представяме. За това ще работим темата да стои високо в дневния ред и въз основа на принципа на собствените заслуги да има напредък, който не се изразява в определяне на точна дата. Последно, на самитот на Европската народна партија во Шпанија, кусо се поздравија премиерот Христијан Мицкоски и Бојко Борисов, но до средба не дошло. Дали во меѓувреме ќе има исчекор, ќе се знае по посетата на Кошта во Скопје кон средината на месецот. Домашните власти не сакаат да споделат детали во јавноста, зашто, како што велат, треба да се остави простор процесот да биде успешен.